оваа донација што сега ја гледаме во моментот е напор од неколку месеци преговори што го има помеѓу началниците на педијатријата од Луиза Донева и самиот донатор, значи, господинот Бернарди од Здружението Подари живот од Шпанија. Значи, ова е резултат на нивниот неколкумесечен преговори. Јас како директор успеав само минатата недела да обрзам некои процеси во Министерството за здравство, што, за да се оствари оваа средба. Голема благодарност за донацијата што ја давате, значи, на работната единица од детски болести. Се надевам дека ќе има и понатаму соработка и би сакал исто така на граѓаните да им кажам дека целта на оваа донација е покрај донацијата, значи, да има зближување и пријателство меѓу народите. Така да ви се заблагодарувам уште еднаш и се гледаме за овој момент. Што е донацијата? Што е донирано? Донацијата ќе ви објаснам како Да, само момент. Значи, прво да изразам задоволство до господинот Бернарди Бедија, Здружението Подари живот, Здружение на граѓани за правата на малцинските заедници, за успешната соработка и за нивната донација, која што се состои од медицински монитор, со кој што ќе можеме да ги пратиме сите параметри кај децата, кај нашите пациенти, и инфузионни пумпи, кои што исто така ни се потребни во секојдневната работа за прецизно дозирање на течности и лекови, затоа што нашите пациенти се мали по килажа и секоја терапија треба да е прецизно издозирана. Уште еднаш благодарност до господинот Фала вама. Ведија и за тоа што не избра токму нас, нашето педијатриско одделение. Благодарноста е од мене, од болницата, стручниот колегиум на одделението, ќе ни помогне во секојдневната работа на одделението. Само местото може да ги замените со докторката. Само малку. Може. Ми е част данас што сам овде у болници да донирам те апарати медицински, само со една цилка да све деца на свет да може да добију праву дијагнозу. Тоа е цил и мене е част данас што сам овде и надам се од Бога да ќе да помогне, не знам колку деци, и надам се да у будућност да ћемо купити још неки апарати кои требају. То нам је цил и то нам је наша сатисфакција персонална и не е само моје име, него Подари живот, пошто јас сам само еден инструмент од Подари живот, а ми смо ту већина људе кои радимо да помогнемо сви малолетни деци кои сви им треба било каква помоќ здравствена. Вие сте член на Фондацијата Подари живот, или? Јас сам Подари живот само еден волонтер кој живим у Шпањолској, јас живим у Европи. И Подари живот е организација која е смештена у Македонија, у Скопје. И јас сам сурађум са њима, јас сам волонтер ту, али јас сам тај, ајде да кажемо, тај мотор кој покушавам да помогнем сви нашим људима у целој старој Југославији, независно дали Македонија, Хрватска, Босна, мене тоа воопшто не занима, ни која националност, ни која вера, само ме интересира да деца да добију право кој им треба, каква помоќ, тоа ми е едина цилка, ништо друго. Каде се имате донирано, во кои педијатриски клиники во Македонија? Па ми смо во Македонија донирали сад овде у Штипу и при едно 7 месеца, 8 смо исто у Козле, са друга наша организација, исто смо ту неке, исто те неке машини исто предали. Браво. Господине директоре, во текот на викендот најавивте дека оваа недела ќе имате средба со заменик министерот за здравство за реактивирање на замрзнатите решенија на 33-та кои што треба да бидат вработени во болницата. Дали остваривте средба со нив, дали разговаравте или до каде е работата?